Дали знаете како настанал фудбалот? Најстарите податоци за игра со топка се забележани околу 200 години пред нашата ера во Кина, каде што постоела игра слична на денешниот фудбал. Кинезите таа игра ја нарекувале цучу, а целта била да се издрибла противникот со кожна топка, истата да заврши низ отвор широк околу 40 сантиметри. Друг облик на игра со топка, претходник на современиот фудбал, е играта камари, што се појавила во Јапонија 500 години подоцна отколку во Кина. Играта немала натпреварувачки карактер и не постоел физички контакт помеѓу учесниците. Играчите си додавале топка која не смеела да падне на земја. Во Мексико и Централна Америка во периодот помеѓу 600-та и 1600-та година се играла игра со гумена топка на терен долг 12 до 15 метри во форма на правоаголник со ѕид на средина на која се наоѓала дупка. Целта на играта била топката да се вовлече низ дупката. Дали знаете дека фудбалската игра, каква што ја познаваме денеска, настанала во Англија и Шкотска, а корените се некаде околу осмиот век? Во тоа време не постоеле правила и игрите биле многу груби, а головите се поставувале на оддалеченост и до 50 километри. Поради грубоста на спортот, оваа игра била забранувана од некои англиски и шкотски владетели. Во Италија за време на Ренесансата се играл друг вид на фудбал, наречен калчо. Играта била поорганизирана, а играчите биле облечени со дресови во различни бои за екипите. Првиот фудбалски клуб Шефилд е основан во Шефилд, Англија, на 24 октомври 1857 година, кој е сѐ уште активен и е прогласен за најстар фудбалски клуб на светот. 20-тина година подоцна се донесени и правилата на денешната игра. Датумот на неговото основање се смета за роденден на фудбалот. Дали знаете дека историјата на македонскиот фудбал почнува од 1909 година? На 9 април, турски офицери на школување во западноевропските земји го одиграле првиот натпревар меѓу себе во населбата Идадија, Скопје. Овој датум е прогласен за Ден на македонскиот фудбал. Тогаш топката првпат тргнала од центарот и почнало испишувањето на историјата на македонскиот фудбал, а првите македонски клубови се формирани од 1919 година. На овој начин започнала модерната историја на најважната споредна работа на светот, фудбалот. Интересно, нели? Затоа, ајде да учиме заедно. Фрличевци, до следното издание, повторете дали ова го знаевте. До видување!